Од ноќеска почнува летното сметање на времето. Во 2 часот по полноќ стрелките на часовникот ќе се поместат за 1 час нанапред. Промената на зимно и летно часовно време ќе го промени и биолошкиот часовник, тврдат лекарите. Ја чувствуваат поспаност, некои промени на кардиоваскуларниот систем може да има, но со тоа во првите неколку дена до една недела. Промената на животниот ритам ја чувствуваат речиси сите граѓани. Првиот ден се чувствува. Навиката за спиење, нели, кога се спие навечер, у тај сат кога се легнуваме и сабајле кога стануваме за 1 сат порано или не наспани, или навечер не може да заспиеме, затоа што времето се мени. Првиот ден можеби ќе има промена некоја. Освен актуелните температурни колебања, промената на часот најсилно влијае кај срцево болните. Како ова да се надмине без последици? Треба полека да се прилагодуваат, значи стануваат можеби малку 1 час покасно од почетокот, па полека, полека се повеќе се прилагодуваат на овој дневно-ноќен режим, да се облекуваат соодветно према временската ситуација, да редовно ги пијат лековите, да доаѓаат на контроли. Летното сметање на времето годинава ќе заврши на 30 октомври во 3 часот со поместување за 1 час наназад.